Скопјани сакале во Свети Николе да потрошат 2900 фалсификувани долари. Банкнотите од по 100 долари, вкупно 29 на број, ги спакувале во ќесе, ги ставиле во колата и тргнале да ги трошат. Во намерата ги спречила полицијата, која ги пресретнала пред самиот влез во градот. Кои извршиле преглед на патничко моторно возило Опел Корса и при извршениот преглед на лицата и возилото ги пронашле и одзеле банкнотите. Фалсификатот на парите го открила полициската експертиза, пошто скопјаните со иницијали ТД и АН на возраст од 22, односно 24 години, завршиле во полиција. Со кривичната пријава се предадени на судија на претходна постапка, од чија што страна им е изречена мерка куќен притвор во времетраење од 30 дена. Дополнително треба да се утврдува од каде и како скопјаните ги набавиле парите. Но и она што е исто така важно е дали тие досега во промет веќе пуштиле фалсификувани пари, колку и каде.